Добро, навистина денеска ми представува огромно задоволство што сум во посета на локалитетот Црквиште, овде во Кумановскиот регион, заедно со директорот на музеот во Куманово, со стручните лица во институцијата, каде што можеме да ја информираме јавноста за еден исклучително важен наук кој што е откриен токму на овој локалитет. При мојата посета минатата година заедно со сите вас новинарите тука имавме можност да исто така промовираме еден важен наут, а тоа е откривањето на рано христијанската базилика. И по откривањето, значи, веднаш како Министерство за култура заедно со музеот се договоривме да се доделат повторно средства за да се продолжи во истражување на овој локалитет. Денеска исто така имаме можност да видиме еден исклучително многу важен наут, а тоа е откривање на римска бања, која што се наоѓала под самата црква, бидејќи овој период се истражуваше, значи, во центарот на самата црква и се откриени две фази, ќе кажам, на градење или на црквата. Тоа е од 5 век и 11 век. Со откривањето на римската бања, ова откритие потврдува дека овде имало постоење на една римска населба, значи постоење на едни цивилизацијски придобивки кои што се важни за самиот локалитет пред се и важно за проучување или научно истражување, значи понатака во однос на локалитетот Црквиште. Овој наут е навистина од исклучителна важност. Можевме на лице место да ја видиме откриената римска бања. Како што ми информира и директорката и стручните лица, се договоривме, значи, следната година интензивно да се продолжи со истражување, се со цел да имаме до крајот на годината целосно истражување и на црквата и на римската бања, за да го завршиме, значи, целокупниот тој простор. Ние ќе издвоиме, они имаат исто така конкурирано со проект оваа година до Министерството за култура и навистина ќе се даде приоритет да до крајот на следната година се истражи и црквата и римската бања, која што потврдува едно живење на една римска населба со огромни цивилизацијски придобивки, и тоа од периодот 2 и 3 век. Навистина ова се многу исклучителни важни наути за самиот локалитет, бидејќи тука се наоѓа во непосредна близина, значи, локалитетот Кокино, кој што е од огромна важност и за привлекување на што поголем број на туристи, како и на целиот опфат кој што е исклучително важен за овој Кумановски регион. Настрана, значи, од овој проект сакам да информирам дека она што беше ветено оваа година да се реализира согласно програмата од страна на надлежната институција музеот во Куманово е завршено во однос на локалитетот Кокино. Поставени се многу, морам да кажам, функционални информативни табли со текст, со слики, патека на движење за сите оние посетители кои што, нели, без, морам да кажам, водич доаѓаат, бидејќи ги има во голем број и го посетуваат самиот локалитет. Тој дел е завршен, ние ќе продолжиме со втората фаза, нели, со инфраструктурното уредување, со оние сите пропратни содржини кои што планиравме да ги реализираме. И сакам да информирам дека во програмата на владата и на Министерството стои еден исклучително значаен проект, тоа е во делот на меѓународната соработка. Планираме од следната година, се разбира и тоа да стане традиција, да негде на 21 јуни се одржува еден меѓународен фестивал токму на Кокино, каде што ќе бидат поканети голем број на земји учесници, кои што исто така работат на вакви проекти на нели обсерватории, кои што ќе дадат исто допринос, значи, на овој фестивал, кој што ќе добие една традиција, се разбира, и кој што ќе означува и таа раноденица која што, нели, ние одбележуваме на 21 јуни, нели, со почетокот на летниот период. Ова е многу важен проект. Министерството за култура, поточно меѓународниот сектор, работи интензивно. Тука ќе бидат вклучени голем број на држави во реализацијата на овој концерт, така и со сите оние пропратни содржини кои што планираме да ги поставиме на самиот локалитет. Мислам дека ќе биде една многу значајна и туристичка, се разбира, атракција и привлекување на што поголем број на туристи и, се разбира, нашите граѓани, се разбира, токму на тој концерт кој што ќе се започне да се реализира од следната година. Сакам исто така да истакнам дека во оној проект кој што го промовиравме, а тоа е уредување на музејските поставки на голем број на музеи широм нашата држава, се планира токму овде во Куманово да се обнови спомен куќата на Христијан Тодоровски Карпош, која куќа ќе има и најсовремена музејска поставка. Тоа се планира за следната година да се реализира, како и, се разбира,
со нови предмети до уредување на музејската поставка во музеот во Куманово. Тоа се вака поголеми или позначени проекти кои што ќе ги следиме, се разбира, и заеднички со директорот и со сите вработени ќе ги реализираме.